драги наставници, почитуван градоначалнику, директорка на училиштето, ви благодарам што ме поканивте денеска да присуствувам на овој убав настан кој што ќе остане запаметен во душите на овие мали првачиња кои што денеска со нетрпение чекаат да влезат во училиштето, но секако и на нивните родители, бидејќи сите знаеме каков е трепетот на родителите кога треба да се одвојат од своите деца и да ги пуштат на едно долго патување, на една убава авантура во процесот на образование. И јас моето основно училиште го завршив во училиште кое што се викаше Браќа Миладиновци и се надевам дека квалитетот на образование кое што го имав јас во тоа училиште, од кое што сум навистина задоволна, ќе го имаат и овие дечиња. Драги дечиња, драги првачиња, вие ги видовте вашите другарчиња од поголемите одделенија како беа насмеани. Тука играа, пееа пред вас, кажуваа песнички, рецитираа. Тоа ви е знак дека ова овдека, зад овие врати, стои една убава игротека во која што ќе си поминете прекрасни 9 години, учејќи, другарувајќи, забавувајќи се. Училиштето е нешто, место кое што треба да биде убаво за сите. Тоа е одговорност на вашите наставници. Драги наставници, бидете свесни дека родителите во ваши раце го оставаат највредното нешто што го имаат. Вие треба да бидете нивните втори родители. Вие сте тие кои што треба да ги изведете на вистинскиот пат. Ние во Министерството за образование и наука ви стоиме на располагање со сите можности и капацитети да ви помогнеме да се вложите целосно во она што значи квалитетно образование на нашите деца, бидејќи тие се иднината на оваа држава. Почитуван градоначалнику, јас сум свесна за проблемите кои што ги има општина Куманово и свесна сум за пристапот кој што постоеше претходно спрема општините во зависност од тоа кој е градоначалник. Јас овде ветувам дека Министерството за образование и наука ќе има еднаков пристап кон сите, без оглед дали се раководени од градоначалници од власта или од опозицијата, што не беше случај, за жал, досега. Ние како министерство тоа го покажавме и минатата недела, кога овозможивме вработувања на наставници и во општини каде што се раководени од градоначалници од опозицијата и во општини кои што се раководени од градоначалници од власта. На сите вас ви посакувам среќен почеток на учебната година, многу радост, многу знаења и се надевам дека ќе можам да се видам со вас кога ќе бидете матуранти, кога ќе бидеме сите задоволни дека сте изоделе еден убав наставен процес во основното, а потоа и во средното училиште. Ви благодарам.